Алексей Каичи Епеач пее епски балади од својата родна земја Алтај. А ја чисто вот держусь. Сакам да ги опевам ридовите, планинските премини, изворите на студена вода, зашто така ме учеле дека секој дел од земјата е божествен. Со векови овие планини, највисоки во Сибир, го држале Алтај изолиран на руската граница со Монголија, Кина и Казахстан. Но минатата година единствениот аеродром во Алтај беше удвоен по големина. И во јуни авиони почнаа да носат туристи директно од Москва, град со најмногу жители во Европа. Тие доаѓаат овде да пијат конјско млеко и да се воодушевуваат на чистите реки што ги полни вода од глечери, кои течат од златните планини на Алтај. Галина Топтигина отворила културен центар. Со новиот аеродром овде доаѓаат многу луѓе и ние од тоа правиме пари. Туризмот е во наши раце, тоа се наши услуги, наши ракотворби. Олга Сафнова била без работа 3 години. Отишла на курс за екотуризам и сега продава волнени шапки и шалови. Туризмот овде е во почетна фаза, не е лошо. Локалците прават сувенири. Имаме традиција и обичаи што се привлечни и ни носат пари. Некои мислат дека не треба да се претера во тоа. Игор Калмиков вели дека прв чекор треба да е заштита на природата. Ми стараемся подготавливать местных гидов. Ми давать им должны возможности торговать. Ги подготвуваме локалните водичи. Правиме се да овозможиме продавање на локални сувенири. Со високата невработеност, туризмот во природа може да обезбеди работа за многу генерации на Алтај.